И Кочанци се вклучија кон националната хуманитарна акција «Нахрани 10.000 за собирање храна». Станува збор за акција за донирање храна на одбрани локации и незино дистрибуирање до социјално загрозените граѓани. Целта е на граѓаните да им се даде можност да донираат храна и преку собирање еднаш месечно на 10 тони храна да заврши во рацете на 10.000 граѓани. Во Кочани акцијата се спроведе во соработка со Црвениот крст. Хуманитарниот чин се случува по повод неделата на солидарноста. По иницијатива на Сдруженијето Сите Сити, денеска Обштинската организација на Црвен Крст Кочани и Ромскиот центар Романо Вило од Кочани се вклучуваат во хуманитарниот донаторски настан «Нахрани 10.000». Овој настан денеска се случува во 10 градови во Република Македонија, каде што и градот Кочани е вклучен во овие 10 градови. Самата акција започна во 10 часот и ќе трае до 18 часот. За време на оваа акција ги покануваме граѓаните кои се хумани и се социјално одговорни, да може да донираат прехранбена нерастиплива храна како граф, шеќер, зејтин. Храната ќе биде примена од страна на нашите волонтери и потоа ќе се направат прехранбени пакети со храна кои ќе бидат дистрибуирани заедно од двете организации на социјално ранливи семејства. Денеска ова акција се организира на два пункта во Кочани. Едниот пункт се наоѓа во маркетот Тинекс во градскиот плоштад, а вториот пункт кај местноста Стришани пред маркетот Моневи. Според Државниот завод за статистика, во Македонија имаат проблем да обезбедат храна околу 450.000 луѓе и во просек имаат по еден оброк дневно. Од друга страна, годишно во Македонија се фрлаат околу 12.000 тони вишо храна, што представува за околу 26.000 граѓани да имаат по 3 оброка дневно. Со намалувањето на количеството отпад од храна и дистрибуцијата на вишокот храна на луѓето на кој што им е потребна, Македонија може да го намали проблемот со гладот и сиромаштијата.